За сите заинтересирани граѓани, од 20 август се отворени советувалиштата за откажување од пушење, лоцирани во центрите за јавно здравје. Во нив заинтересираните граѓани може да се пријават на едукативните предавања што ги организира центарот. Со нив работи стручен и обучен кадар од доктор специјалист, медицинска сестра и здравствени соработници, социјален работник или психолог, кои одржуваат едукативни предавања со фокус на презентирање на штетните ефекти од пушењето врз здравјето на пушачите, како и на штетните влијанија од тутунскиот чад за околината. Во рамки на предавањата се презентираат и различните можности за одвикнување од пушењето, со посочување на одредени субститути на никотинот, како и укажување на симптомите на абстиненцијална криза. Советувалиштето официјално започна со работа на 23 јуни. Во првата фаза од работата на советувалиштето беа опфатени здравствените работници. Работата со здравствените работници продолжува, меѓутоа од вчера официјално ќе покануваме граѓаните кои сакаат да го посетуваат ова советувалиште, да повелат, да се информираат и да започнеме со работа. Работата е како групна, така и индивидуална. Сме неколку групи, повторно имавме закажано, значи кај некој од здравствените работници кои што повторно сакаат да дојдат, така. Се надевам и во иднина дека посетеноста ќе продолжи, како за здравствените работници, така и за обичните граѓани. Во предстојниот период предвидени се и советувања за откажување од пушење кај адолесцентите и со предавања во училиштата. Студиите на оваа тема, спроведени во земјава, покажале дека речиси 80% од лекарите сметаат дека пациентите полесно ќе се одвикнат од пушење, доколку ги советуваат лекарите, имајќи го предвид нивниот кредибилитет, а воедно и подршката која може да им ја пружат во соочување со предизвикот со кој тие самите се соочиле. На овој начин, со континуирана едукација и укажување на исклучително штетните последици од пушењето, лекарите придонесуваат кон целокупно подобрување на јавното здравје и одржување на здрави генерации во земјава. Во Кочанскиот центар за јавно здравје, советувалиштето работи два дена во неделата, вторник и четврток, од 13 до 15 часот.